ćemo kavalarci novi izmirati 9 godina. Najizmaćenite, najtrudoljubljite, lozarite, se drsku izmameni za otkupnite ceni, a loša ta politika sa subvencioniranje to namesto da go stimulira rastot i da go stimulira zgolemuvanje to na površinite создаде обратен ефект. Само затоа што субвенциите исклучиво почнаа да се делат од политичка природа. И оваа битка со сигурност ќе ја добиеме. Затоа што го имаме нашиот водач и лидер Зоран Заев. Храбар, достоинствен, честен човек. Пред се решителен и најголем патриота во Република Македонија. Тој ја сака Македонија. И затоа е гордост да бидете негов соработник, да бидеме во тимот кој што тој го предводи, гордост е да бидеме заедно на площадите низ Република Македонија и гордост е на крајот да победиме во оваа битка за Македонија, за идните генерации, за младината. Во Уставот пишува дека темелните вредности на уставниот поредок се основните слободи и права на човекот и на семејството. Темелна вредност е и владење на правото. Со Уставот се гарантира слобода на говорот, слобода на јавното изразување. Со Уставот се гарантира тајност на комуникациите. Со Уставот се гарантира честа и достоинството на секој граѓанин и на секое семејство. Сето тоа што го пишува во Уставот, власта е должна да го чува, наместо тоа таа го има урнисано. И зарем вака, кога знаеме се, можеме да кјутиме, да молчиме, да шепотиме и ништо да не превзимаме. Зарем не сме свесни дека сега сме сите сведоци на тоа што се случувало во Македонија и денеска сите може да потврдиме колку во зло и злосторничка банда владее во нашата земја. Зарем не се прашуваме дека ако не преземеме нешто, дека нема да е утре задутре да не прашат и нашите деца и внуци што правевте? Зарем не бевте сведоци? Зошто молчевте? Што ќе им кажеме? Ке можеме да продолжиме да живееме? Не, почитувани граѓани. Рете народот да ја заврши работата. Заедно, рамо до рамо, сите без било какви предрасуди партиски, етнички или верски, да застаниме и да се одбраниме државата од пропаѓање. И затоа, во името на Уставот и законите, во името на се поголемото мнозинство граѓани во ова наша земја, ве повикувам сите да го заштитиме Уставот и суверенитетот на Република Македонија, заедно да се ја спасиме татковината наша. Овде ја користам приликата да ве повикам сите, целиот наш народ, сите кои знаат дека е вистинско време за превземење чекори. Ве повикувам наш народе и македонци, и албанци, и турци, и срби, и роми, и бошнаци, и власи. Ве повикувам сите и политички партии, и сдруженија на граѓани, и работници, и земјоделци, и лекари, и професори, и наставници. Ве повикувам сите граѓани на голем, се народен протест во недела на 17. мај во глава.